Како синоними за луксузот, секој во својата бранша, Bentley и Breitling ја започнаа својата соработка во 2002-та, кога британскиот производител посака наидните купувачи на тогаш се уште нелансираниот Continental GT да им понуди ексклузивен часовник. И двете компании со текот на годините ја насочија енергијата на негувањето на меѓусебната врска, која беше одраз на истите вредности што ги споделуваат и нивната посветеност на работата. Како резултат од тоа беа направени повеќе лимитирани серии часовници кои се разликуваа од другите по иновациите и рафинираноста. Таква ќе биде и најновата, која беше најавена пред неколку недели при представувањето на Continental GT Moulinier Convertible. И кај двата производа вниманието е насочено кон деталите кои кај часовникот се забележуваат кај гравурата и дизајнерските карактеристики што упатуваат на часовникот во инструмент таблата на новиот автомобил. Складноста е совршена за сите кои внимаваат на деталите, кои може да ги има најмногу илјада на колку швајцарците ја ограничаа серијата на овој часовник. Куќиштето од 42 мм направено од нерегесувачки челик и поставено на сино кожено ремче од алигатор е дизајнирано да ја одразува внатрешноста на кабриолетот на Bentley. И другите детали се изведени во ист стил како копчињата и бројките кои подсетуваат на инструмент таблата на Continental GT Moulinier. Секој примерок во стаклото ќе го има изгравирано својот серијски број, со оглед на сето цената на овој часовник во кој се вградени 346 механички компоненти и не е така голема и изнесува околу 8000 евра.